Поради тоа што сум спомнат во демант на новинарски текст, дозволете ми да изнесам податоци со цел објективно да ја известам јавноста. Во 2012 година како физичко лице од општината купив два плаца во местото викано Прокрка, за кои платив износ од 4.158.006 денари. Парите беа веднаш уплатени на сметката на општината. Согласно законските прописи, во утврдениот рок поднесов проект, добив одобрение за градење и на почетокот на 2016 година почнав со изградба. Во ноември, по изработката на геодетски елаборат во фирмата Геокарта ДОО, направив упис во катастарот. Истиот месец добив известување од општината, кое го примив на 2.12.2016 година, со кое ме повикуваа да направам пријава на недвижноста. Назначувам, ни тогаш, а ни денес, сѐ уште не се користат објектите за домување, зашто нема направено инфраструктура. На 6.12.2016 година поднесов даночна пријава за утврдување на данок на имот, за кое на 28.12.2016 година е направена проценка во која како година на градба е назначена 2016 година. За време на проценката, двете куќи не беа приклучени на системот на електрична енергија, а исто така и на системот за комуналии. Без разлика што објектите се градеа во 2016 година, се упишаа во катастар ноември 2016 година. Јас бев задолжен со решение од 30.12.2016 за данок на имот за цела 2016 година, кој уредно го платив. Во самото решение е назначено стан, куќа во кој не живее. Назначувам дека и двете куќи во кои и ден денес не се живее, јас плаќам данок на имот за 2016, 2017 и сега сум задолжен за 2018 година. Почитуван поранешен градоначалник, јас платив за двата плаца износ од 4.158.006 денари. Износ кој досега не е постигнат на ниту една наредна лицитација. Дали вие направивте нешто за тие пари? Појдете, ќе видите дека за да дојдам до нив, ќе мора да газам во кал. Каква инфраструктура направивте со тие пари? За жал, ова не е случај само со мене и со многу други граѓани кои уредно платиле, а за возврат не добиле ништо. Кога веќе зборуваме за плаќање на обврски кон државата, што е наша должност, јас како физичко лице и сопственик на приватна фирма по основ на данок на имот и комунална такса, годишно кон општината плаќам износ од 236.024 денари. Колку вие плаќате? Кажете на граѓаните дека под закрилата на фирма која вработува инвалидни лица не плаќате ни денар. Ве молам, ова јасно и гласно објаснете им го на граѓаните. Со плаќањето на данокот се покажува патриотизмот и општествената одговорност. Со објавувањето на службени документи ја отворивте Пандорината кутија за дисциплинска одговорност на раководители на сектори и оделенија.